Sleigh bells ring, are you listening? In the lane, snow is glistening. A beautiful sight, we're happy tonight. Walking in a winter wonderland. Gone away is the bluebird. Here to stay is a new bird. Sing a love song while we stroll along. Walking in a winter wonderland. Ovde nismo te znanje na FanBTV-ва, prilika mi je drago deka ve pozdravam od Štip. Ovde sigogaš dođame vo ubav ambijent, dođame za dobra zabava i baš vo ovije predpraznični momenti uživame pred se vo prекрасната атмосфера на Angels Cafe во Štip. И овој пат ќе погледнете каква е атмосферата, каква е музиката и како Штипјани пред се забавуваат и уживаат во овие предпразнични моменти. Одиме да уживаме и ние. Секогаш убава енергија, насмејани лица, но оно што јас барем најмногу го сакам и почитувам, секогаш и убава музика. Вечерва за добрата забава на сите оние кои што решиат своето време да го поминат во Angels Cafe, ќе бидат задолжени фанктап. И во оваа прилика разговарам со Тамара Стојковска, која што е пејачка во групата и која што е една од нашите најперспективни млади личности на музичката сцена. Најнапред, ќе те прашам како се чувствуваш, ти се допаѓа ли атмосферава што имаме во Angels вечерва? Ти благодарам прво за убавите зборови. Се чувствувам прекрасно, на вистина еден од најубавите локали. Баш така има добра еуфорија, така да се чувствувам супер. Се разбира, сакам на нашите гледачи малку да го представиме вашиот бенд и вашиот состав. Кажи ми колку време веќе функционирате и настапувате? Па функционираме околу половина година, така да сме релативно нови. Но се надевам, тоа не значи ни искусни, нели? Членови се Владо Симоновски, Коста Севановски и Иле Гулевски и ја. Сите сте битолчани, морам да. Да, сите сме битолчани. Имаме многу високи цели, да речам, на некој начин. Се надевам дека ќе си ги оствариме, бидејќи така функционираме со една убава енергија, која се надевам денес ќе се почувствува. Што е што го изведувате со овој бенд? Има ли веднаш авторска музика или почнувате со нешто што нели го знаеме веројатно светски популарно, хитови и така натаму? Што свирите? Па, генерално сме кавер бенд, така да свириме туги песни. Имаме различен репертуар, свириме поп, рок, фанк, така да мислам дека ќе биде задоволен сечи вкус. Да, тука луѓето се навикнати да слушаат добра музика. Како до сега поминувате и на свирките? Нели сега зборуваме, секој има различен вкус за музика, меѓутоа сакаат ли луѓето да доаѓаат баш на ваков тип на свирки? Се прави ли добра атмосфера? Уживаат ли во ваков тип на музика? Можам да кажам дека да, дефинитивно луѓето уживаат и тоа ни дава нас дополнителен елан за работа, така да на вакви настани, на вакви свирки се чувствува вистинската енергија и луѓето не можат да лажат, така да ми е особено драго што имаме некој добар фидбек. Се надевам дека така ќе биде и вечерва. Морам да те прашам, бидејќи таков ми е овој месец, обично во декември, кога привршува годината, сите се запрашуваме пред си себе си како ни поминала и што е тоа што сакаме да ни се оствари во следната. Е, поеве конкретно за Тамара, каква беше 2019-та? Имаме ли посебни некои желби за 2020? 2019-та мислам дека ми беше најпресвртна година во животот до сега. На професионален план, бидејќи конечно почнав да создавам своји песни, да пеам своја музика, така да ќе ја паметам по многу убави работи.
А за 2020 би сакала да, да имам можност да продолжам да пеам и да творам и секако да биде уште по-добро 2019 за да се оди напред. Имаш ли веќе планови како ќе ти поминат празниците, каде ќе ги поминеш празниците? Генерално со семејството, бидејќи во текот на годината сум многу често одделена од нив, така да во таква некоја домашна атмосфера. Значи, те гледачи ќе видат и слушнат како звучат фанктап. Јас се надевам дека искрено ќе ви задопадне вас атмосферава и дека повторно во некоја следна прилика ќе се видиме во Енджелска. Се надевам, јас баш ми беше драго. Меѓу редовните гости во Енджелс кафе на убавите забави, нова убава атмосфера и Емил Павлов, наш каратист, што верувам дека веќе ви е добро познат. Емил, на старт ќе те прашам, како ти се допаѓа вечерва атмосферата во Енджелс? Па не само вечерва во Енджелс кафе, секој ден и секој вечер е пријата атмосферата, навистина едно од поубавите места каде што сум бил. Јас постојано сум овде, навистина, после тренинзи се одморам. И ужам во оваа пријата атмосфера која што не е нужи секојаш Енджелс кафе. И што е оно што е сега најново, а е важно за тебе? Пред скоро време се врати од уште едно големо надпреварување. Каде и како си помина што се случуваше там? Па да, ова измината 2019 година беше доста наперна, но и успешна, бидејќи имав забележителни настапи. Освоих бронза медал од Европското првенство, каде што го продолжи тој континуитет на освоена медалја од Европски првенства, но можам да кажам дека сум задоволен од освоениот златен медал на премиер лигата во Москва, каде што тоа е исто така квалификационен турнир за собирање на поени за остварување на олимписка норма, така што оваа година е превршувам со саботниот турнир во Скопје, каде што ќе се одржи меѓународен турнир Трофеј на Македонија. 2020 година ќе биде моја најсериозна година, бидејќи ме очекуваат Европско првенство и Олимписки игри во Токио, каде што Крато за прв пат има шанса да се најде на овие игри. Така што јас сум пред еден голем предизвик, но се надевам дека ќе успеам да обезбедам норми дека ќе бидам учесник на тие Олимписки игри. Ова е може би еден од најбавите делови од годината. Празниците, како сакаш да ги поминеш и како ќе ги поминеш? Ке имаш ли доволно време за малку одмор, за време со најблиските и така на? Па, можам да кажам дека немам кој знае колку време за да одморам, но и тие денови што ќе ги имам малку за одмор, ќе ги искористам максимално, пред се да го поминам со кругот на семејството, со моите најблиски, бидејќи од нив ја црпам најголемата енергија за се тоа на што им очекува да бидам што е можно по-подготвен, па после тоа ќе им се посветам и со повеќе време и повеќе поминати заеднички моменти. Не разбираат твоите, имаат разбирање за ваквиот тип нов врски и пријателите? Па да, на почеток беше многу тешко, но ете, сега се навикна и навистина тие се мојата најголема поддршка и во они моменти кога ми најтешко тие се зад мене. И многу е битно во животот да имаш некој кој се навистина кој ќе те поддржи во било кое време и во било кој момент. Ќе да прашам за крај само која ти е најголемата желба за 2020 година, имаш ли нешто што најмногу се сакаш да ти се случи? Па моја најголема желба е медал од Олимписките игри во Токио. Еве ќе дадам се од себе за што е во моја мојк да ми се оствари таа желба. Убава музика и амбиент. Драго ми е дека овој пат сме во Кофи Лап и разговарам со Љубан Стаменич, кој што е собственик на место, ја предводи целата приказна. Прво ви кажам фала што не примивте, ви дојдеме на гости. Фала и на вас. Поздрав до целата ваша публика, до сите ваши гледатели. И искрено многу ми е драго што токму вашата куќа е една од ретките кои го подржуваат она што е квалитетно и знаат да го препознаат тоа што е малку различно од секојдневните стереотипи на шунт.
Фала ти многу. Во Штип ми е мерак секогаш кога доаѓаме и не е за џабе тоа што ве фала дека имате прецубави локали и места кај што луѓето може да уживаат. Имате и убав ноќен живот. Прво се согласуваш ти со тоа дека е така? Задоволен си со атмосферава што имате? Искрено? Искрено не. Па не знам, за жал се вреднуваат погрешни вредности во последниот период. Многу е ретко да се најде локал кој ќе издржи со тоа што е квалитет. Се почесто сме сведоци на скапи локали кои ефтино се продаваат за поголем профит. Искрено поварав, искрено слушнав. Сега, кога станува збор за тебе лично, човек секој што си има собствени и желби, и идеи, и стил, и тоа се познава по локалов. Кошто на самиот старт, кога почна да работи ова место, кои беа тие твои лични замисли, по што да се разликува од сите останати места? Долги години пред да се случи Coffee Lab, имав можност да работам во други локали, да менаджирам неколку ноќни клубови низ градот, да менаджирам неколку локали. Дел од нив успешно е работеа и успешно е препознава мојата желба и мојата визија, дел од собствениците. Coffee Lab се створи како еден излез во еден мртов период во Штип, кога работите стварно затаија на тој поглед во ноќен живот. И беше една детска моја желба да пробам да направам локал кој ќе функционира по тоа што предходно како менеджер на другите локали сум пробувал да го наметнам. И еве се докаже дека функционира. Многу важно нешто се разбира освен амбиентот и услугата во еден локал е и музиката и музичката програма. Еве вечер во живоме во латино музика. Кога станува збор за таа тема, што е тоа што ти го бираш и што е тоа што сакаш публиката да го, и луѓето да го очекуваат кога ќе дојдат тука? Скоро во текот на цела недела има различен стил на програма, од акустика до настапи на техно диџи, на хаус диџи, на хип-хоп диџи. Знаеме да направиме и латино забава, знаеме да направиме и поп забава. Како и да е, се трудиме да се почесто го обоиме амбиентот со различен стил на музика за нашите гости. Во последно време практикуваме малку посмирена варијанта, не како што е било, со поагресивни журки, со високи маси, друг стил. Сега одиме само на обоеност на просторот. Значи го обоиме просторот за нашите гости со квалитетна музика. И сега ова издание што гледаме на Coffee Lab се разликува до пред некое време. Направивте промени. Сега ти ми спомна дека ќе има нешто ново и нели во следниот период. Ке ни најавиш ли какви планови имаш? Проширени сме. Конечно, после 3 години успеавме да го земеме деловниот простор кој беше до нас. С големен капацитет, со тоа и подобрена услуга. Во план е активирање на кујна која ќе има утринско мени со некои специфични специјалитети кои не се баш секојдневни за кај нас. Па ќе видиме како и тоа ќе функционира. Ама ќе го прифатат луѓето. Убаво ви е многу на Китано, се разбира се, да имаме наква новогодишна атмосфера. Ова е нешто што многу ми се допадни, го забележав одма кога дојдовме на маса тука. Интересна работа која што и ти сам рече некако изумира. Од каде добива оваа идеја со картичките и како функционира, објасни ми, секој гостин може нешто вакво да пополни така? За жал, во последно време се случува онлайн. Меѓутоа, таа новогодишна магија која чекаме нешто во поштенското сандаче изумира. Сакаме да оставиме некои традиционални вредности, да продолжиме да ги негуваме во границата на нашите можности. Пред неколку години се створи таа идеја да печатиме новогодишни честитки кои секој гостин може да повара од било кој од нашиот тим, да ја добие бесплатно, да ја потполни адресата и пораката која сака да ја прати и ние по пошта бесплатно ја праќаме во негово име. Ја и ти си пополнивме картичка, кој ќе стигне таму кај што треба, ќе видиме што реакција ќе има. Уште ми кажеш, еве ова лично за тебе прашање, 2019, дали ти помина убаво и дали имаш некои посебни желби што се однесува до следнава година? Сега е период кога сите размислуваме, нели, новаде. 2019 беше одлична за нас на деловен план.
се надевам дека визиите кои ги имаме за воедина ќе ни се остварат во текот на годините што следат. Посакувам помалку шум, посакувам повеќе квалитетна музика во локалите низ државата и посакувам да си го сакаме нашето пред туѓето. Ти благодарам многу, знаеш, секогаш ни е убаво кога доаѓаме кај вас во Штип, така што се гледаме на нови забави и исто овакав убав амбиент. Фала ви на вас. За добрата забава вечерва во Coffee Lab во Штип се задолжени Хабана Бризбен и во ова прилика разговарам со Владче Конга, еден од членовите. Владче, здраво! Здраво, здраво! Вечер сме у Штипу, Coffee Lab, иначе нашиот втор дом, ако може така речеме, тука ги направивме почетоците некаде минатото лето, тоест ова лето, пардон. И така, составени сме 3-8, Владче Конга, Валентин Видович, Вали Сакс и Диджей Капони на грамофони. Отлика тоа сме тие, кој е најпознат член до члену бенда? Секој на свој начин. И јас сум со разни бендови свирел, Валентин, стварно е нескромно било за кого да кажеме, така сме, така и се собравме уствари заради искуство позади нас што имаме. Е, така, добро ли се согласувате, тоа ме интересира, тројца машки во еден избен? Се согласуваме, има договор за тоа. Да, договор куќа гради и сега за сега не иде супер, ја, мислам, спојна, она, знаеш, искуство и младост, више тоа е, може извикана фраза, ама стварно е така. Јас сум малку поискусен од тебе. Слушаат помладите? Слушаат, топ се, златни дечиња се, вредли се и така. Правиме програми из цела Македонија, диско клубови, свириме латин хаус, свириме салци, бачати, за полабава атмосфера, за побрза атмосфера и така. Е, кажи ми сега, ајде за овој тип на музика, спомнуваш бачата, салса, така, латино и така. Некако кога одиме по клубовиве, тешко има на луѓево да играат малце, да се опуштат, да се забавуваат или грешка? Па, реално, бачатата, салсата се за, онака, мислам и полабава музика е во однос на клубската музика. Клубската музика е по брзина, по стил, е многу побрза, така да ако идеме по клубови, по кафичи, уствари, овај, сигурно дека е полабава смора и таква е намената. Например, салсата е музика за лаган танц, а, например, латин хаусо, што го практикуваме у диско клубови, тој иде со 140 удари у минута, така да таму е веќе нешто друго. Тој кој добро така е, се да создава. Зато, да, да. Оваков тип на музика уствари е некако и за полабава. Не знам, за полабава џускање, како ти кажам. Е, сега бидејќи уште на сам старт го пофали Coffee Lab и Штип, значи ли тоа дека добро се поменувате тука кога доаѓате? Преубавно тука, пред се мора во профанам стамени газдата, ние како втор брат, ние така и се викаме. Не, нескромно звучи, ама Љубан поддржува да, стварно македонска музика. Поддржува и така да речам, повеќе сме овде кога толку во нашиот матичен град у Скопје. Мислам, мора да го пофалам уште еднаш, супер домаќине, супер непречекува и имаме одлична соработка, имаме редовни свирки и така. Браво, Љубан и Coffee Lab, уште да, за крај да ми кажеш, ваша музика имате, ќе имате? Имаме подготовка, имаме наша продукција, мислам, нешто имаме, да, нешто авторско. Меѓутоа да не оддаваме се, се уште сме фаза, тројца, три ума, може би уште некој ќе се вклучи, имаме идеја, имаме план. И скоро да сум сигурен дека вие промотивно ќе не објавите. Еве, ова јавно го правиме во договор да знаеш во Fan PT во телевизија 24 така, поддржуваме македонска музика. Така што следен пат кога ќе се видиме ќе одлична промоција на новиот, на нашиот нов и прв сингл. Се надаме. Мене ми беше драго што вечер во уживавме во ваша музика и се гледаме пак, така? Супер, се супер поздрав на TV24 да сте. Чао, до скоро. Има супер тим и супер луѓе кои што се тука да не пречекаат и да се погрижат, да ни биде пријатно и убаво место каде што ќе го поминеме нашето време. Затоа во оваа прилика разговарам и со еден од членовите на менеджерскиот тим, Филип Гюрков, е секогаш тука, супер да не пречека. Здраво, кажи ми како си. Здраво, Јана, супер, како што можеш да гледате, како сте вие, како се минете. Секогаш кога ќе дојдеме има супер атмосфера, така и овој пат. Оно што најнапред сакам да те прашам, како си ти задоволен од атмосферата што ја имате во овој период од сезоната и од годината, пред празници, некаде пред Нова година, има ли доволно посетители во Енджелска? Јас сум супер задоволен, не сум сигурен како тим задоволни. Енджел се цело време препун, се шуркаме, се уживаме. Имате и убав амбиент новогодичен, или? Да, мора. Кажи ми, како планирате да ви помине и програмата
кој дел од годината има ли нешто посебно што во музичката програма ќе ви ги одбележи овие денови празниците? Да, пред празнично расположение ги имаме нон-стоп денска ноќна забава. Сега нема да имаме дочек, одлучиме ваа година да не правиме дочек, али тај ден ќе имаме денска забава, ќе работиме до 21 часот. Очекуваме гости од сите генерации, постари, помлади. Кажи ми малку за тоа како луѓето прифатија таа на некој начин промена на Angels Cafe. Нели ова беше едно од најпознатите места во Македонија што се однесува до целовечерни журки, многу диџеи, фестивали и таков тип на музика. Малку го променивте концептот, го прифатија ли тоа пред заштипјани, па и останатите гости од Македонија? Па на почеток малку беме скептици, ама со теко на време публиката, нашите ангели прифанаа го. Па и смирен дел, смирено, убаво, украсено, убава атмосфера и се повише и повише ни доаѓат, ни прилагуваат. Вечерва имате супер бенд, кажем има ли некои диджеи или музичари кои што редовно се дел од програмата на Angel, што може ги спомнеме во оваа прилика? Да, секој недел се дружиме со караоке, со Мето. Четвртоци имаме бендови, петок и сабот се за преферираме диџеи, странски диџеи, наши диџеи и мислам дека добро тераме се. Јас ќе посакам искрено и овој дел од сезоната да ви помине убаво. Се надевам дека луѓето ќе дојдат тука баш да уживаат убава атмосфера. Се разбира и се надевам дека набрзо повторно ќе се видиме во Штип. Ние секогаш се радуваме кога ви доаѓаме на гост. Секогаш се добро дојдени, на добра забава, на добро уживање. Драго што во Штип и во Angels Cafe среќавам уште еден екстра талентиран човек со кој што ќе позборуваме за неговата работа. Во Фанпит разговарам со Сергеј Смилков, тешко ми искрено на кој начин попрецизно да го најавам, видеоедитер, човек кој што ја има креативната работа од оваа страна на камерата. Сергеј, искрено ми е драго што и се запознавме и драго ми е што ќе поразговараме за твојата работа. Кажи ми најнапред вечерва дали ти се допаѓа тука? Атмосферата. Да, вечер е предобро, во смисла на како, предобро атмосфера има пред себе, после сцената му мене превише. Музиката? Музиката, да, иако не е мој стил, превише ми се свеја. И нашите гледачи ќе им објасниме каде можат најдобро да ја видат твојата работа, меѓутоа, искрено кажувам, јас сакам да поразговараме кога видов што е тоа што ти се го правиш. Па кажи ми како всушност започна оваа приказна, од каде и желба и идеја, кога свати дека имаш талент за да се бавиш со оваа работа? Започна со татко ми помагаше да ги цртам цртежите за лектири. И од кога веќе прекине и мораше јас сам себе да се надоградам, да ви кажам. Започна да цртам и свати дека сепак не е талент, него е повеќе многу работа и многу труд. Face unafraid, the plans that we made, walking in a winter wonderland.